Добро вечер, почитувани гледачи, јас сум Анита Дудевска, вие сте со новото понеделничко издание на Тренд 24 анализа. Државниот пензиски фонд гази на тенок мраз. Годишно веќе му недостасуваат по околу 400 милиони евра за да се обезбеди редовна исплата на пензии. Јасно е дека се потребни реформи, но прашање од каде тие реформи да почнат, ако е можно, без популизам. Дали има решение воопшто за хронично болниот ПИО? На оваа тема вечерва во студиот имам соодветни соговорници. Ќе започнем со дамата Благица Петрески, Институт за економски истражувања и политики Finance Think. Добро вечер. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Тука е професорот Трајко Славевски. Добро вечер. Добро вечер. Да подсетиме, значи, уште креатор на сегашната реформа во 2007 година. Не шеста. Или шеста година. Мислите на пензискиот? На пензискиот. Ќе објасниме, тоа е долга приказна. Започна 99-та година, владата на СДСМ ја спроведе 2006 година од 1 јануари. Добро, и од мојата страна Конфедерација на работодавачи Миле Бошков, добро вечер. Благодарам за поканата. Добро вечер. Повод за вечерашната дебата е едно неодамнешно истражување, Петрески го направи Институтот Finance Think, со наслов работен "Итни реформи за спас на ПИОМ", атрактивно истражување кое понуди неколку сценарија внатре, даде диагноза на состојбата, како повод, но воопшто состојбите кај нас во државниот пензиски фонд, нели, како што кажав, се хронично болни. Ке започнеме, професоре, со вас и за сите тројца едно прашање за вовед. Ако треба да го дефинираме фондот во моментот, во каква кондиција е финансиска, каква диагноза да му дадеме на државниот пензиски фонд? Повелете, професоре. Добро, во моментов е зависник од трансферите од буџетот во голема мера. Фондот или самото име е погрешно, нели? Фонд представува нешто што има акумулирани средства. Нашиот фонд, како и сите други фондови, впрочем, што се по системот собери веднаш исплати, се нефинансиски, односно финансиски, небанкарски институции, кои што имаат своја логика, но ево да се вратиме на нашиот фонд, зависник од средствата трансферите од буџетот, за исплата на пензиите. Петрески, дали ова значи дека веќе имаме болен сегмент од целиот организам наречен пензиски систем? Фактот што секоја година од буџетот на Македонија се издвојуваат една сума која што е во значаен износ. Минатата година беше 26 милиарди денари, оваа година скоро 30 милиарди денари, тоа е околу 20% од вкупните расходи на буџетот на Република Македонија. Нас ни укажува дека фондот не е самоодржлив и е сериозен проблем, кој што и понатаму ќе трае доколку не настанат структурни реформи. Да. Од пазарна логика треба да се размислува фондот како треба понатаму да се управува. Дали доволно е вешт менаџерскиот тим, управниот одбор и дали воопшто довербата на водење на фондот треба да се остави во оваа рамка или треба да се размислува на едно ново политичко-економско решение за менаџирање на фондот. Иако и претходните говорници кажа, сумата од 550 милиони евра годишно се средства кои сепак се собрани од целото граѓанско општество врз основа на разните давачки кои ги имаат. Тоа е товар. Добра, ќе се задржам малку на оваа диагноза. Како дојдовме до оваа состојба во која што сме сега? Во изминатиот период кога влеговме во оваа реформа, паралелно ни се случи, професоре, тоа беше во вашето време како министер за финансии, или поправете ме, кога се намали стапката на придонес. Колку тоа намалување, кога ја донесовте таа тогашна политичка и економска одлука, беше предвидливо што ќе следува во периодот и колку таа негативно или позитивно ќе се одрази врз сегашните состојби? Значи, ако издвоиме три главни елементи во последните 90 години што влијаја на зголемување на дефицитите во Фондот за пензиско инвалидско осигурување, ова мерка што ја спомнавте, намалување на придонесите, со најмал ефект. Двете други се оној почеток, нели, формирањето или воспоставувањето на приватните пензиски фондови, кога 1/3 од стапката на придонесот и од средствата на осигурениците беа насочени кон приватните пензиски фондови, а само 2/3, значи од 167 остана во државниот, 33 отидоа во приватните пензиски фондови, веднаш
и тие беа предвидени така наречени транзицијски трошоци, започна зависноста на фондот од трансферите во буџетот. Третиот елемент, ако вториот беше намалување на ставката на придонесот, со најмал ефект, третиот елемент беше зголемувањето на пензиите над она што беше законски пропишано, именно усогласување на пензиите со порастот на трошоците на живот и нека комбинација со порастот на платите. Дел Петрески од истражувањето прво е посветено нели во овој дел се диагностицираат работите и причините се гледаат за ваквите состојби. Се согласувате со професорот дека повеќе фактори се во игра што ја доведе оваа состојба? Дефинитивно состојбата која што во моментот е во пензискиот фонд не настана од вчера, не настана од претходните 3 години. Тоа е еден кумулиран период каде што има комбинирани фактори кои делуваа. Како што делуваа факторите на страната на приходите, она што професорот го спомена е преку намалувањето на стапката на придонесите, која што влијаеше врз помал износ на приходи, иако приходите генерално растеа затоа што економијата растеше, меѓутоа сепак тоа што имавме намалување на стапката на придонеси влијаеше тој износ на приходи да биде помал од она што реално можевме да го собериме, меѓутоа исто така факторите влијае на страната на расходите. Еден од факторите беше воведувањето на двостолбниот систем, каде што професорот убаво објасна, меѓутоа еден фактор значаен беше и порастот на пензиите. Па така, до 2008 година, например, економијата во просек ни растела за 3,1%, додека пензиите растеле за 2,9%, а после 2008 година економијата расте во просек 2,4%, додека пензиите растат скоро двојно од тоа и на тој начин едноставно можеби неодржлив, можеби и главен фактор кој што придонесе за дефицитот да расте. Како да оправдаме оваа динамика на раст на пензии? Која беше економската логика растот на пензиите да не биде проследен со соодветен раст во вкупната економија? Да. Ако ги погледнеме податоците релативни, однос просечна пензија, просечна плата, тоа е многу важен индикатор. Затоа што сите живееме во едно општество, и оние кои што работат, и оние кои што не работат, а зависат од друг. Мислам, лицата кои што не се стигнати на работоспособна возраст, и пензионерите. Тој сооднос, просечна пензија, просечна плата е многу битен. Знаете, во периодот од 2003, 2004, 2005 година, односот просечна пензија во однос на просечна плата беше некаде околу 60%. И од тогаш почна да се намалува. Годините 2005-2006 година, значи пензионерите релативно губеа во однос на работените и стигнавме до некаде 50% таков сооднос. Со порастот на пензиите, тоа податоците не лажат, што се случи нели во годините 2010-2011 и така натаму, се достигна она ниво кое што релативно го имавме 2004-2005 година. Значи, се исправи една неправда спрема пензионерите. Сега, кои беа ефектите нели врз фондот? Гледаме дека се зголемија дефицитите и токму и на таа мерка. Но, повторувам, тоа лесно може да се провери. 60% изнесуваше просечната пензија во однос на просечната плата 2003-2004 година. И тој износ е достигнат со тие зголемувања. Така. И само уште да додам, внимавајте ги, овдека треба да имаме во вид. Кај пензиите, податоците се екзактни. Речеме, нема скриени пензии, скриени примања пензиски. Јасно. А кај платите не се реални. Тоа значи дека не треба да бидеме премногу критични кон зголемувањето на пензиите. Ке го разработиме уште малку. Бошков, значи, што се случи во одреден период? Ние имавме намалување на давачките за плата, која е мерка која што требаше да го стимулира приватниот сектор, да ги зголеми вработувањето, оние што беа на црно да ги трансферира нели во реалниот сектор, во реалната економија. А од друга страна имавме владини политики кои што еве вели професорот, не треба така негативно да гледаме, но се случија зголемување на пензиите повеќе отколку на законско усогласување со инфлацијата. Како бизнис, како ги дочекавте, како овие две мерки ги толкувате? Јас пред се ќе го потсетам професорот, тогаш е министер за финансии, во една прилика разговаравме во економско-социјалниот совет дека мерката за дисциплинирање на работодавачите во однос на исплаќање на придонесите преку Управа за јавни приходи дека создава можности. И создаде можност нелогична, бидејќи професорот сега на крајот рече платите, односно пензиите се реален факт, меѓутоа платите се нереален факт. Таа можност се создадовме управо со таа политичка одлука,
регулирањето и финансиската дисциплина, односно дисциплината на компаниите преку исплата на платите со проверка на управа за јавни приходи. Тука се создаде можност во тој момент без донесена минимална плата да играат, народски кажано, работодавачите со платите, односно со пријавувањето на стапките за придонеси, основицата за пресметка за придонесите, и тука го надополни и јазот. Ова прв пат го разговараме на овој начин, меѓутоа има голема логика кога станува збор за приватниот сектор. Бидејќи морам да кажам дека и се уште тоа е универзално право, се е дозволено доколку не е забрането. И овој момент не беше забранет, не беше регулиран. Односно работодавачите, некои од работодавачите од редовно исплаќање придонеси за нето плати од 30.000 денари, сега станаа тие бруто износи. Така. И имаме зголемување на дефицитот. Тоа е еден факт кој можеме да го дискутираме, меѓутоа ние како бизнис заедница тоа точно го знаеме и знаеме дека можноста за ерозија и за неетичко исполнување на обврските се случуваше. Тоа значи дека беше на дополнување со феноменот плата во плико. Тоа е одговорот. Имајте со таа реформа воведување на концепт на бруто плата и интегрираната наплата на придонесите што се воведе 2009 година. Две важни работи се постигнаа. Имавме некаде 8, 9, 10% секој месец од работниците кои што не примаа плата. Тој процент се сведе за 2 месеци се сведе на 1%. Значи редовно примаат плата. Господин Бошков, дали се сеќавате какви трагедии имавме ние, какви скандали имавме кога работници на крајот на работниот век ќе отидоа во фондот за пензионско и инвалидско осигурување да откријат дека 10 години некој не им плаќал придонеси. Се слушнали се за такво нешто? Јас не знам што прават работодавачите сега, ова што го кажувате вие, не сакам тоа да навлегувам, нели? Тоа најверојатно е надвор од законот, за такви работи има институции и слично, не може ние во дебата да дискутираме, но тогаш се прекина таа практика. Да, имаше влијание на неправдите, меѓутоа создаде можности кои после 10 години даваат ефект с големен дефицит во буџетот на пензиско и инвалидско осигурување. Меѓутоа не велам дека вие сте дека таа реформа беше грешка, меѓутоа требаше да се осмисли како ќе работиме на довербата и на етичкото однесување, општественото одговорно однесување на компаниите во однос на исплата на платите. Петрески, во истражувањето се разработени 3 сценарија, но едно сценарио предизвика вистинска бурана реакција во јавноста. Во тоа сценарио таму се вели дека е и најисплатливо и сценарио кое што може да донесе најбрзо ефекти. Зголемување на придонесите и зголемување на старосната граница за пензионирање. Двете решенија, како решенија, се непопуларни, неатрактивни, политички најмалку за една влада која што би требало да стави подпис да ги спроведе. Што точно предвидува ова сценарио? Би сакала малку да го разработиме. Да, јас би сакала малце пошироко да ги опфатам трите сценарија и да објаснам зошто тоа сценарио е најповолно. Трите сценарија, првото сценарио е она каде што реформите се индивидуални и главно товарот паѓа на една засегната страна. Што значи тоа? Реформата треба да биде да ја сносат или моменталните осигуреници, помладата генерација, или непосредно оние кои што се пред пензионирање. Односно, или ќе зголемуваме само стапка на придонеси, или ќе зголемуваме само граница на пензионирање. Меѓутоа, за да го консолидираме пензискиот фонд, нас не требаат многу посилни шокови доколку одиме со ваквите индивидуални реформи. И тоа е главниот недостаток, затоа што шоковите се многу посилни, а товарот го сноси една засегната страна. Во вторите две сценарија правиме комбинација, каде што ги комбинираме овој тип на мерки, меѓутоа шоковите се многу поблаги. Па така за споредба, например, ако во првите сценарија стапката на старосната граница треба да расте за 2 години и веднаш, во второто сценарио старосната граница расте само за 1 година, меѓутоа веднаш, а додека третото сценарио кое вие го споменавте е комбинација помеѓу мерки, меѓутоа исто така целокупната реформа е и постепена. Што значи тоа? Во третото сценарио се предпоставува дека стапката на придонеси ќе расте веднаш за 2% поени, од 18 на 20%, меѓутоа границата за пензионирање ќе расте за 1 година, но по
после 5 години. Зошто е тоа значајно? Затоа што многу е значајно и за страната на работодавачите, меѓутоа и за работниците, посебно оние кои што се непосредно пред пензионирање, да имаат период на прилагодување. А исто така, после 10 години би растела за дополнителна 1 година границата, а придонесите за дополнителен 1% поен. Меѓутоа, исто така треба да земеме предвид дека развојот на економијата во моментот како што ние и после 5 и 10 години нема да биде еднаков. Според моделите покажуваат дека после 10 години стапката на вработеност ќе порасне значајно, а додека економијата ќе биде на многу повисоко ниво. Исто така, ако ги земеме предвид и оние очекувања и прогнози за старење на населението и животниот век, очекувано е дека животниот век после 10 години ќе биде многу подолг во однос на моменталното ниво и затоа ќе биде многу поедноставно да се издржи тој раст на старосна граница, а од друга страна исто така економијата бидејќи ќе биде посилна, ќе биде поедноставно да се издржи постепен раст на придонесите. Но исто така, една од главните препораки токму во третото сценарио е да води сметка при растот на границата за пензионирање за оние работници кои имаат тешка и физичка работна работа, како што оние во трудоинтензивните сектори, текстилните работнички, градежните работници, рударството се тука, и оние работници кои имаат работен стаж повеќе од 35 години. Затоа што искористеноста на населението со 35 години стаж и повеќе не е иста со оние кои... Ке навлезаме малку во ова последно во сценарио, професоре, сега од намалување на тие стапки на придонеси, сега веќе еве гласно зборуваме и отвораме дебата за зголемување на стапката и старосната граница. Тоа не е нешто ново, тоа се редовни предлози сиве овие години на Меѓународен монетарен фонд. Меѓународен монетарен фонд редовно своите извештаи кога се осврнува на проблемите со пензискиот фонд предлага зголемување на стапката на придонес и зголемување на старосната граница. Но мислам дека она сценарио за порадикално зголемување и на стапките на старосната граница во даден момент е нереално, неостварливо. Видите, зголемување на стапката на придонес за 2%, да речеме од 1 јануари наредната година, значи намалување на платите, сите плати во Република Македонија, затоа што да го познаваме системот. Нашиот систем е таков што придонесот го плаќа работникот од својата плата. Нема тука мешање работодавач, не работодавач. Се знае, работодавачот исплаќа бруто плата. Ако зголемите придонесот, веднаш тоа ја намалува платата на работникот. Колку се подготвени работниците тоа да прифатат, внимавајте, едно е економија, друго е политика или политичка економија. Може стапката да се зголемува, но да речеме постепено и во подолг низ години. Истото се однесува и на старосната граница. Видите, оваа студија е многу добро направена, брилјантна. Јас имам видено делови во однос на моделите, софистицирани, најнови кои што се користат, но секако треба внимателност. Студијата е ограничена на 2 мерки. Ако сакате, ние може подоцна да отвориме расправа, не 2, туку може би треба 15-20 мерки да се преземат, кои што подеднакво се однесуваат и на Државниот пензиски фонд, нешто загатна на почетокот господинот од Конфедерацијата на работодавачи, и на приватните пензиски друштва. Значи, има сет на мерки, реформи што може да се направат, кои што може да ја подобрат крвната слика на нашиот пензиски систем. Сметате ли воопшто дека доаѓаме до онаа точка каде веќе треба да се размислува за едно благо поместување на стапката на придонес или зголемување на... Мојот став е следен. Уште веднаш, да речеме, не би ја зголемила стапката на придонес, туку ќе ја зголемам стапката која што од сегашниот сегашниот придонес за пензионирање оди во Државниот пензиски фонд. Имено сегашната стапка изнесува 18% и таа се дели 12% за државниот, 6% за приватните. Зошто не ги копираме сите земји кои што имаат вакви системи, едно 10 на 15 земји, тоа се пред се земји од Централна и Источна Европа, земји во транзиција, кои што соочени со буџетски дефицити во фондовите прибегнаа кон многу подрастични мерки. Некои ги национализираа, ги укинаа приватните пензиски фондови, прво Унгарија 2010 година, Полска делумно од 2014 година, сите ги намалија стапките. Ево, мојот предлог, кој што сакам јасно да го кажам, дека уште веднаш треба да се размислува, да се подели наместо 6%, да останат само 3% за наредните 5 години во приватните пензиски друштва, а да се зголеми за 3% поени стапката која што оди во Државниот пензиски фонд. Државниот пензиски фонд. Во овој момент не би размислувала за промена, зголемување, поместување на онаа стапка од 18%, затоа што
се уште се чувствуваат ефектите позитивни врз намалување на вработеноста и не би сакал да го прекинеме тој тренд. Бошков, што ќе значат евентуално ваквите решенија за приватниот сектор? Ако пониските стапки стимулира нови вработувања и вадење, рековме, на луѓето од црната, од сивата економија во реалната економија, што ќе значи сега зголемување на стапките на придонесите? Значи, пред се веднаш одговор на последното прашање е дестимулација во формализирањето на економијата. Што значи тоа? Тоа значи дека од она активност и оние мерки кои ги предложи владата, оперативниот план за вработување, економските мерки за подобрување на економскиот раст и така натаму, дека нема да се искористат правилно, тоа е еден начин на дестимулација, а друга начин дека воопшто нема да се навлегува во вработување на нови лица или зголемување на економијата преку вработување на нови лица. Тоа има економска логика во тоа. Но она што го кажа професорот во математика и изгледа следното. Доколку би земале проекција од 30.000 денари, иако просечната бруто плата во Македонија е 34, за да не одземам време, разликата за еден месец, за еден вработен е 1200 денари. Она што го кажа професорот е многу точно. Основицата, поместувањето на основицата на придонесот од 18 како предлог 22 или 20 е исклучиво на товар на работникот. И сега симулации дали ќе правиме пола или не, дури и законски не оди во предвид. Не може да направиме ни симулација, ни па комбинација од прераспределување на трошокот. Едноставно треба да се знае дека трошокот ќе оди на товар на работникот, ако ја задржиме бруто платата просечната 34 или иако јас правев симулација на 30.000 денари, што значи дека ако правиме симулација на 30.000 денари бруто плата, платата со 18% за придонесот за пензиско инвалидско осигурување е 20.463 денари. Доколку биде 22%, ќе биде 19.383. Скоро во оваа симулација 1080 денари. Во други симулации 1200 денари. Тоа е математика. И сега, кога ќе земеме од чиста пазарна логика или економска логика или дел од трошоците за водење на компанија, не од политичка или научна теорија, тогаш значи дека една компанија со 25 вработени месечно треба дополнително да издвојува одредена сума на пари и на крај тоа е на годишно ниво голем износ. Тоа е на границата за пензионирање. Мислите ако сака да го задржи нивото на плати, ако не сака да ја намали платите. Не, ако прифати и да ги зголеми платите, тогаш веќе е зголеми трошокот. Одиме во насока на зголемување на трошокот. Иако во ова насока, или како што е вака поставен законот и пресметката, тоа е само на трошок на работниците. Добро, меѓутоа едно од решенијата е да се подели тој трошок помеѓу работодавачот и работниците, затоа што колегата кој што исто така придонесе во овој труд имаше идентификувано дека во времето кога придонесите се намалија, тој бенефит кој што требаше да го почувствуваат вработените не секаде и не секогаш го почувствува. Односно тој бенефит ќе речете дека го почувствува работодавачите, меѓутоа тие создадоа нови вредности, тие пари не ги употребија исклучиво за своји цели, туку и за развој на компаниите. Добро, во моментот радикалните промени кои што настанаа во Грција, само да кажам дека овој товар е споделен помеѓу работодавачите и работниците, каде што 2/3 од тој пораст на придонеси го плаќаат работодавачите, а 1/3 го плаќаат работниците. Така што јас сметам дека овој модел и овие решенија кои што се понудени не се можеби тие кои што ќе бидат спроведени, меѓутоа не треба да одбиваме секаков тип на решение, затоа што од друга страна работникот во моментот можеби ќе изгуби 1000 денари на 30.000, доколку 30.000 денари ги зема бруто плата, затоа што и тоа е научна фантастика за голем број од вработените. Меѓутоа, од друга страна, па не е фер во буџетот во моментот уплатуваат и оние она население кој што никогаш нема да земе пензија. Добро, има една друга симулација. Професорот многу добро кажа. Има сет на мерки кои може да влијаат на зголемувањето или на заживување на движењето во пензискиот фонд. Ние пред емисијата го видовме и министерот Манчевски.
Имаме со извештајот од 2016 година и во март објавен, 2017 година, имаме 129.653.000 вработени во јавната администрација. Сите велиме дека јавната администрација е превработена. Замислите една одредена бројка, симулација како што правевте и вие, ние работодавачите правиме симулација од 20.000 вработени во јавната администрација, да земеме да ги преквалификуваме или да ги ставиме во системот на обука, квалификација, доквалификација или пак рехабилитирање или отварање, стимулирање на нов бизнис со оперативните мерки и за вработување и стимулирање на бизнис. Тоа значи дека на годишно ниво околу 134 милиона евра ќе спасиме трошоци, плати во основ во насока на исплата на јавната администрација. И кога ќе направиме на таква симулација со оној предлог план кој го имате од 10 години, тоа се околу 15 милиарди евра. Меѓутоа, тие веројатно треба да бидат паралелни процеси, затоа што не гледам како тој начин преструктурирањето и пренамената на администрацијата. Говориме за симулации и предпоставки и за влијание и што ќе се случи колку ќе направиме една мерка која навистина може да влиеме. Ова се факти, ние говориме дека имаме превработеност во јавната администрација. Или пак можеби е низок процентот на пензиско-инвалидско осигурување. Меѓутоа, затоа мене ми недостасува уште еден соговорник, като се синдикатите, да видиме тие како ќе се договорат. Евде го примерот од Грција ќе го земеме, 30% вработените, 70% работодавачите, меѓутоа кај нас степенот на сиромаштија е многу поразличен од степенот на сиромаштија во Грција. Добро, тука едни од ефектите кои што ние ги испитувавме беа точно секој од овие сценарија како ќе влијае и на невработеноста и на сиромаштијата, и можеби првите две сценарија даваат посилни фискални ефекти, побрзо го консолидираат пензискиот фонд, меѓутоа кај третото сценарио сиромаштијата се намалува. Само да не ви додадам впечаток дека бизнис заедницата не е одговорна. Меѓутоа, законите и политичарите треба да креират политика во кои ќе создадат доверба за целокупно работење на општеството во насока на добробит на целокупната економија. И сега кога би рекол јас дека не интересира начинот на кој се менаџира фондот, нели на самиот почеток реков да, му треба комплетно ревидирање на менаџирањето на фондот, тогаш значи дека ние навистина сме загрижени. Меѓутоа, од друга страна, тоа е работа на фондот. Не можеме ние да создаваме мерки, вие тоа го направивте, покренавте иницијатива за размислување, навистина е разгорена бизнис заедницата во однос на ова прашање, меѓутоа, наша работа не е да го правиме тоа. Фондот треба да биде подкрепен, управо и професорот може да се надополни дека управо политиката треба да ги креира мерките. Видите, за фондот, мислам, навистина има простор за подобрување на она што се ка менеджмент, ама фондот не менаџира со средства. Друг му ги прибира придонесите, тоа е управата за јавни приходи, и тоа се покажа како исправна мерка уште од 2009 година, затоа што намалена е по тој основ евазијата, нередовното плаќање и така натаму. Ако до 15 месецот не ги платите придонесите, не можете да исплатите овој плата. Од државата добива она што му недостасува. Од фондот би требало да се очекува да ја среди евиденцијата. Јас имам чувство, имаше и такви одјеци во јавноста, некако како да стиша, дека не знам што стана со она починати лица да се уште со години примаат пензии. Не го знаеме епилогот и така натаму. Имам некои информации дека не се средени статистиките, не може да се сложат податоците што ги има фондот за пензиско инвалидско осигурување за пензионерите, МАПАС, агенцијата за супервизија на приватните пензиски друштва, Министерството за труд и социјална политика и така натаму. Еве едно поле за работа на сегашните представници на власта, функционери. Тоа беше врска со фондот. Јас би сакал, би предложил, ако се согласиме, да го заокружиме ова со зголемување како мерките, нели, за кои што дискутиравме, посветивме доста време. Мислам, легитимно е. Но треба легитимно е да како мерка да се има во вид. Но тоа треба да бидеме свесни за последиците и треба да оди постепено. Внимавајте, старосната граница, она барем за конската кај нас 64 со 62 за мажи и за жени сега, не е прениска. Ние имавме пониски, па со години, во минатото ги изголемувавме, може да се размислува во барем на среден рок, за 10 на 15 години да се достигне нивото од 65 години. Толку и во развиените земји.
Нели? Но внимајте, тоа треба да оди толку постепено, во период како што прави Германија. 20 години има определено за зголемување на старосна граница за 2 години. Затоа што имајте како ќе му кажете некому кој што едва ги брои деновите за пензија, дека треба да работите уште 2 години. И само да додадам она што го спомнав, кога најбезболен начин, најбезболен аспект на ова, нема дисторзија на пазарот на работна сила, да се успори уплатата во приватните пензиски друштва, затоа што таму има проблеми. На годишно ниво 3% поени од стапката, колку би се насочиле сега во Државниот пензиски фонд, значат според сегашните уплати над 50 милиони евра, што не е мала сума. Така, мала сума. Може ли да се надополнат на оно што го кажа професорот? Бидејќи говориме за фондот, и кога ќе погледнете стратегијата на фондот, стратешкиот план од 2018 до 2020 година, фондот има општи цели и специфични цели, меѓутоа во ниеден момент самиот фонд не кажува дека треба да си го консолидира начинот на никаде не пише, приходи. јас го ја погледнав. Ако го читавте тоа, има навремена исплата, подобри услуги, точна база на податоци, професионална служба, современа информатичка технологија, оптимални услови, усогласено со европските принципи за некој друг треба на тоа да мисли, истражувачи, аналитичари. Во овој случај благодариме на Благица што покрена една ваква иницијатива минатата недела. Сакав околу ова сценарио, професорот вели премногу се задржав, па тоа се двете најатрактивни мерки што ја предизвика јавноста, што ја крена на нозе. Кои се ефекти ги предвидовте и ги земавте во предвид во ова последново сценарио? Значи, што сакам да прашам? Например, дали земавте, еве ова што го зборуваат работодавачите, дека тоа може би наместо да стимулира, ќе дестимулира нови вработувања. Дали се зема предвид каков ефект ќе има врз зголемување или намалување на сиромаштија, врз невработеност или вработеност која што е пресудна повторно да се полни фондовската каса. Оти ние вработените нели сме клучниот извор за полнење на ПИО. Да, токму тие два ефекти беа клучни кои што пресудија дека постепена реформа и комбинирана реформа е таа која што е оптимална, затоа што беа земени предвид факторите дека во моментот економијата не е на едно така силно ниво за да може да издржи повисок раст на придонеси од ова ниво, меѓутоа исто така и структурата на пазарот на труд не е така поволна за во насока веднаш да се подига старосната граница, така што она што и професорот го спомена, токму овие реформи водат сметка за таквиот начин на постепена реформа, се со цел сиромаштијата и невработеноста да нема негативни ефекти врз сиромаштијата и невработеноста. Точно, па така ова трето сценарио, иако може би има помали заштеди од буџетот, сепак и невработеноста и сиромаштијата ја намалуваат, на краток рок ја незначително така и на краток рок нема значајни ефекти, меѓутоа на среден рок до 10 и 20 години на долг рок и сиромаштијата и невработеноста се намалува во ова трето сценарио. Дефинитивно треба да се земат предвид поширок тип на мерки можеби во овие комбинации каде што ќе бидат на база на консензус на сите засегнати страни, и работодавачите и работниците и различни опции, можеби тоа со први втор столб треба да се размисли, меѓутоа во секој случај главната препорака е дека мора да имаме сет на мерки, не може да падне товарот само на една страна на мерки каде што ќе бидат и посилни и на пример товарот ќе треба да падне или на работодавачите или на работниците или на оние лица кои што се пред пензионирање, но исто така треба да биде и постепена. Но она што сакам да го кажам е во однос на фискалните заштеди. Значи фискалните заштеди претходно ги споменав, на годишно ниво не се занемарување. До 5 години одат до 89 милиони евра на годишна основа, а потоа се зголемуваат до 10 години на 120 и 240 на 20. Што значат фискалните заштеди? Што значат фискалните заштеди? Тоа значи дека од буџетот ќе треба да се трансферираат за толкав износ помалку средства кон пензискиот фонд. Сега може во таа законска реформа уште од старт да биде јасно идентификувано каде тие средства ќе се насочат. Например, ако сметаме дека товарот во моментот ќе падне условно на работодавачите, ајде да идентификуваме дека 1/3 од тие средства токму ќе одат во поддршка на работодавачите и во поддршка на бизнис секторот, за да може бизнис секторот поедноставно да го сноси тој товар. Или доколку
клучен и горлив проблем ние здравство, ние да се обврземе дека со сите тие заштеди после 5 години здравството целосно ќе го модернизираме и на тој начин пристапот до здравство ќе биде и квалитетот на здравствени услуги ќе биде на едно повисоко ниво, што за сите граѓани ќе биде бенефит. Така што среднорочни и малку долгорочни решенија. Среднорочни и долгорочни решенија, меѓутоа каква и да биде реформата, треба да знаеме дека точно тие заштеди на средства ќе ги канализираме во правилна насока. Бошков, не ми одговоривте, ве прашав околу границата поместување можно на старосната граница за пензионирање. Јас ќе бидам традиционален, ќе кажам дека на младите светот останува, меѓутоа исто така поддржани од искусните. Така да морам да кажам дека зголемувањето на старосната граница директно ќе влие во стимулацијата на вработување на млади лица на пазарот на трудот. Меѓутоа ние имаме една специфична состојба. Не знаеме колкава бројка од лицата во Македонија кои сакат да работат во Македонија се иселени или имаат потенцијал или ќе сакат да се вработат во македонски компании. И од друга страна има уште еден факт, а тоа е поврзан со загадувањето. Мора да ги имаме сите анализи во глава за да може да излегуваме некакви си стратегии или политики, дека предлог на градот беше кога се најзагадено Скопје и градовите, урбаните средини, дека од лицата од 60 години па нагоре не треба да доаѓаат, препорачено да не доаѓаат на работа. Таа бројка според Заводот за статистика е околу 40.000 лица. Тоа е за нас опасност и тоа е за нас размислување дали веќе оваа предлог политика, дали веќе на некој начин ќе се одействува и во таа насока. Меѓутоа јас сега да не звучам како контрадикторен или како оксиморон и да и не, меѓутоа треба да знаеме дека пред се не сме за зголемување на старосната граница, бидејќи сметаме дека треба да ги задржиме младите и треба да им остапиме работни места, а од друга страна сите оние показатели, старосната граница, иселувањето, пазарот на трудот, вештините, новите технологии треба да бидат во таа насока. Професорот спомна на почетокот, односно некаде во текот на дебатата, јасно ли ве разбрав, вие сметате дека дел од реформата треба да започне преку нова структурна прераспределба на оние проценти во државниот и во приватните фондови. Би било ли тоа изводливо решение за сите тројца, Благица и вие сте економист? Дали треба од таму да се почне, се размислуваше кога се актуализираше оваа тема Министерството за труд и социјална политика, излезе со една информација и соопшти дека се размислува за дека едно од решенијата реформски би било токму ова вие што го спомнавте. Нова прераспределба процентуална на плаќањата во државниот и во приватните фондови. Значи ние од самиот почеток на реформата од 2006 година сме земјата која што најмногу беше издашна кон приватните пензиски фондови. Зошто се случи така? Зошто се беше дојде такво решение? Политичка одлука на креаторите на политиката. Што се сакаше со ова решение да се постигне, да се стимулира? Што се сакаше тогаш? Не, видите, со реформата наложена од Светска банка, уште реков започната 99-та таму 2000-та година, меѓу другото, се сакаше да се даде одговор на негативните тенденции демографски. Нестабилноста која што му престои беше започнала на државниот пензиски фонд, онакако што го опишавме сега. Едно од очекувањата беше дека ќе заживее пазарот на капитал. Тотална катастрофа. Знаете ли каде ги инвестира средствата на нашите пензиски фондови? Преку 60% од државни обврзници. Тоа е најголемиот абсурд. Го имат забележено и другите земји. Не случајно Полска ги поништи тие државни обврзници ги национализира. Знаете што? Државата се лишува од средства, значи сега се префрлат пари во приватни пензиски фондови на голема неизвестност. Катастрофа се покажа реформата од 81 година во Чиле, тоа го знаеме, после 35 години, луѓето не може да стигнат до минимална пензија. Значи 80% од чилеанците кои што очекува пензии од приватните пензиски фондови, а Чиле го копираше Светска банка, немаат минимална пензија и државата мораше дополнителни данъци да воведува и така натаму. Тоа е сосема друга приказна. И сега, внимајте, се создаваат овие дефицити во пензискиот фонд затоа што 1/3 од средствата одат во приватните пензиски фондови. Таму веќе има над 800 милиони евра во приватните пензиски друштва. Од тие 800 милиони евра, 500 милиони евра се позајмуваат на државата. Значи,
И државата ги финансира, им плаќа камата на тоа. И тоа е апсурд над апсурдите кои што имаме, да речем, во оваа ситуација, но треба да се стави под лупа функционирањето на вториот столб. Ние премногу се држуваме на првиот столб, ги знаеме отприлика проблемите. Но добро, сега немаме време за тоа. Ајде да, ако дозволите, значи приватните, односно државниот фонд, односно системот на старосни пензии таму. Има можност, нели, од што се навестува, да се размислува за заменската стапка. Дали е таа оптимална? Заменска стапка значи она колкава ќе биде основицата во однос на платата и така натаму. Ова не се реформи, зборот реформи можеби, како да кажам, не го заслужува, тоа се параметарски промени. Промени во параметрите. Дали е тоа заменска стапка, дали се стапките на придонесите, дали е старосната граница за пензионирање и така натаму. Зборот реформи означува нешто сосема по радикално, суштинско, подлабоко и слично. Понатаму, имаме голем број на лица кои што имаат бенефициран стаж. Ево, еден од проблемите кои што го посочуваат некои експерти е дека и лицата со бенефициран стаж, работени во армијата, во рударството, во Министерството на внатрешни работи, и тие се и во првиот и во вториот пензиски столб. Имаат релативно краток временски период, нели, за капитализација на нивните средства и ќе испадне, како што сега веќе се гледаат првите знаци, дека не ќе можат, ќе имаат пониска пензија според овој систем, отколку да останеле во државниот пензиски фонд. Кај приватните пензиски друштва. Некаде експертите ценат некои проценки дека преку 30.000 лица воопшто не требало да се зачленат. Биле зачленети по грешка, затоа што или не биле свесни, или биле како да кажам, упорни да останат таму, веројатно очекувајќи нешто повеќе, затоа што според годините на старост и годините на стаж до тогаш не било опортуно да влезат во вториот столб. Некаде околу 32-33.000 лица има експерти од оваа област кои што предлагаат дека веднаш треба да се префрлат, да се вратат повторно во државниот фонд, а со тоа се враќаат и нивните средства. И ето и тоа е една од мерките. Имам чувство дека некако разговараме повторно да вратиме на почеток таа голема реформа што е неговна. Има повеќе мерки, овие заслужуваат внимание, но многу повеќе мерки кои што може да се делува да се намали овој дефицитот. Петрески, сметате ли дека треба можеби да се чекне и во структурата на распределба на тие проценти? Вториот столб учествува со 25% во вкупниот дефицит, така што веројатно и тука доколку се настанат одредени промени ќе дадат удел, меѓутоа сепак структурниот проблем нас не е првиот столб и каде што е тој изворен дефицит. Меѓутоа во секој случај комбинација, една поширока комбинација на мерки од различен аспект би дала ефекти. Сепак овој тип на реформи се болни, не се атрактивни. Меѓутоа, треба да бидеме и свесни дека доколку постепено не започнеме да ги решаваме овие горливи проблеми, тие и понатаму ќе останат и според овие симулации кои ги имавме и по 20 години изворниот дефицит ќе достигне и до 30 милиарди денари. Тоа значи секоја година дека ќе треба да се надополнува пензискиот фонд од буџетот, што значи изгубени средства за некои многу попродуктивни цели. Некаде вработувањата, новите вработувања земени ли се во предвид во истражувањето, поврзани ли се на било каков начин со овие сценарија, затоа што вработувањата се многу значајни и пресудни. Мислам дека еден професор рече потребни се моментот околу 200.000 нови вработувања, ваш колега, за да се балансира, амортизира таа дупка во пензиски. Немаме толку на пазарот, не, како симулација за да се покрие дупката, хипотетичка замисла некоја. Тие се убаво е да замислуваме и вработеноста инстантно да ја зголемиме и сивата економија да ја намалиме, меѓутоа еве ние 15-20 години ни макамачиме и тоа така преку ноќ не се случува. Така што тешко е веројатно да се постигне. Да, во овој модел земено е предвид дека економијата ќе расте со некои сценарија кои што се реални и исто така и вработеноста постепено да се зголемува, па така до после 20 години достигнуваме до некоја стапка на вработеност до околу 60% и невработеност до околу 7%, што верувам дека после 20 години да бидеме надежни дека ќе достигнеме, меѓутоа и под тие предпоставки, дефицитот не се затвара. Сега проекциите
нели се корисни и така натаму. Јас некако ако забележавте, повеќе на она што може сега да се направи, се усредоточив, затоа што немам правено некои анализи за после 15-20 години кои се многу корисни, нели, ни осветлуваат иднината. Од студијата на Finance Think може би треба да споменете тоа, тие препорачуваат дека не треба да се остапува од правилото законско за усогласување на пензиите, стриктно како што е по закон. Знаете, пензиите на среден рок, тоа значи 3-4 години и така натаму, треба да ја следат стапката на инфлацијата, на пензионерите да им се заштити реалната куповна моќ. Како што расте, ако расте економијата, полека треба и дел од пензијата да расте со порастот на платите. И тоа, скокови, нели? Професоре, тоа не е спорно, јас го прочитав како сегмент дека тоа согласување со инфлација. Јас сакам да прашам дали треба да продолжат досегашните политики. Ние досега немавме согласувања изминативе години со инфлација. Ние имавме предизборно, речи сите влади ќе си ветат линеарно 600 денари, линеарно 700 денари месечно пензија на секој се зголеми. Значи зборуваме за тој тип на популизам и тој тип на пристап. Не зборуваме за она што законски ги следува согласно инфлацијата. Тоа усогласување, значи една од првите препораки и претпоставки е дека тоа усогласување ќе биде само во рамки на тој законски максимум. И исто така една од претпоставките е дека нема понатаму да се воведуваат популистички мерки кои што ќе ја намалуваат ефективната граница за пензионирање или ќе бидат натовар на фондот за ПИОМ, така што се тие некои основни претпоставки кои веруваме дека нема да го продлабочат овој јас. Уште един момент, ако сакате, да се извидите, да не ми избега мислата, дел од пензиите или дел од пензионерите кои што примаат така наречена најниска пензија, или ја примаат пензијата повеќе како социјална категорија, или за да можат да имаат минимум средства за живот. Имајте, така ние некогаш забораваме дека без разлика на околностите од нешто мора да се живее, нели, да имате било какви ресурси, особено во период кога луѓето се во подмината возраст и немоќни. Што ми е идејата? Идејата ми е не треба толку негативно да гледаме на буџетските трансфери, на трансферите, односно користењето на средства од буџетот, а тоа е општото одоначување за исплата на пензии. И некако може би треба тој дел, тој сегмент да се одвои од фондот за пензиско и инвалидско осигурување во посебен систем. Дури ова е легитимен предлог. Светска банка го нарекува нулти систем. Ако е првиот столб или нулти столб. Ако е првиот столб државниот, вториот столб се приватни пензиски друштва задолжителни, третиот столб се доброволните приватни, нултиот столб би се однесувал на минималните социјални пензии кои што би се одвоили од фондот и некако не би го сметале дека тоа е некој дефицит во буџетот кој ќе се исплаќаат од општото доначување. А во Република Македонија имаме такви, да речам, случаи, една значителна бројка, дури некои размислуваат некои предлози за социјални пензии и така натаму, и така натаму може да се подведат токму во тој сегмент. Така, Бошков, пред да повикам реклами, сакам за вас едно прашање, политики на популизам. Треба ли да се стави крај на тие политики? Зборуваме во овој сегмент кај алиментирање на пензиите. Пензиите, да не забравиме, пензионерите се една фина, елегантна категорија на гласачи, константа од околу 300.000 луѓе. Знаете што? Бизнис заедницата ја интересира начинот на водење на бизнис, намалените трошоци, парафискалните трошоци, даночните олеснувања, субвенциите и слободното движење на пазарот. Политики и социјалниот мир и економскиот мир, јас се уште сметам, ние разговарам, јас се уште сметам дека сме ние во политичка криза, односно во политичка недоумица. И тоа многу влијае. Баш сме ставени на пауза. Бидејќи сега чекаме да се реши името, па после не знам што ќе се решава и така натаму, економските мерки ќе ги очекуваме и ефектите од економските мерки ќе ги очекуваме, од кои ќе понесеме завршни сметки, па треба некој да одлучува и така натаму. Значи, економијата навистина е уморна да биде зависна од туѓи одлуки. Економијата се базира врз лични ризици, врз лични економски одлуки. Туѓи одлуки кои велите на кого? Политички. Апсолутно. Па дали се внатрешни, дали се надворешни и така натаму. Едноставно политиката е, односно бизнисот треба да ја креира политиката. Ние цело време имаме креирање на политики за водење на бизнис, креирање на политики за олеснување на бизнисот и така натаму. Во многу мала мера бизнисот креира политики кои ќе бидат слушнати, кои ќе бидат
веднаш прифатени. Да, ова се многу прашања отворени за поединечни дебати, но овдека ќе направиме една кратка пауза, ќе повикам реклами, па одиме кон последните 10 на 15 минути од дебатата. Да, продолжуваме во студиото со моите соговорници кон завршницата на 90 на минути, професорот Славевски, економистот Петрески и Бошков, Конфедерација на работодавачи. Со односот, дали, професоре, вие ги знаете овие математики, Благица, сигурно Петрески, со односот како е 1,8 осигуреници на еден пензионер сега? 1,7, што и не е толку лошо, не е идеално, затоа што ако споредиме со периодот од пред 10 на 12 години, бевме стигнале до 1,2. Во Хрватска е многу понизок, Благица, мислам 1,13, тие се преплашени. Блиско до она ноќна мора, дека еден вработен ќе работи за еден пензионер. Значи, тука е некаде, 1,7, 1,8. Што е пикот во ова сценарij, односно во ова истражување? Кои се клучните препораки, Благица? Клучните препораки ние во текот на дебатата сите ги провеавме. Клучните препораки се било која реформа која што ќе настане да има комбинирани мерки и на тој начин тие комбинирани мерки и товарот ќе биде споделен помеѓу различни засегнати страни, дали осигуреници, дали работодавачи, дали пензионери кои непосредно се пред пензионирање, меѓутоа во секој случај тоа треба да бидат комбинирани и поблаги промени, но исто така промените треба да бидат постепени и да се движат во еден подолг временски период, за да може да имаме навремени прилагодување, меѓутоа исто така и полесно да бидат издржливи. Првата и основна претпоставка е дека и препорака е тоа усогласување да биде во рамки на законскиот максимум, да не го надминува. Може би да се размисли за опцијата да се дадат некои поволности за доброволно одење дополнително во пензија, потенцијално придонесите да бидат споделени помеѓу работодавачите и работниците, да се размисли за таа варијанта. Не очекувам поддршка од Миле, меѓутоа сепак во корист на работниците и доколку се одлучи потенцијално владата да преземат одредени реформи, треба
тој товар да биде во најголема мерка споделен колку што е можно и секако да се води сметка за оние лица кои што се во својот работен век имаат се физички експлоатирани, имаат физичка работа, па така потенцијално поместување на границата за овие лица да не важи, како што и претходно ги споменав, и секако и оние лица кои што имаат долг работен век. Бошков, сценаријата ги разработуваме, но прашање се колку бизнисот од сето бегање од потребата од реформа не може да се избега од таа потреба. Реформи мора да има, иако професорот вели ова се математички операции, параметарски операции, но еве ние ги велиме реформи, пошто нешто ќе се помести, колку бизнисот е подготвен на едни вакви промени? Па, оно што го рековте баш параметарски или козметички во една друг жаргон, навистина се интересни желби, меѓутоа нормално направени врз база на анализи со посебни сценарија. Ќе се навратам, ќе се повторам дека бизнисот, индивидуалниот бизнисмен или секторскиот бизнис, не го интересираат можностите за козметички промени на пензискиот, на здравствениот и така и другите фондови системи и така натаму. Многу може би и брутално ова го кажувам, меѓутоа тоа се случува во логиката на еден менаџер, на една секторска бизнис единица и така натаму. Нормално дека науката и експертите треба да предложуваат мерки, да и помагаат на владата, меѓутоа во исто време треба да ги слушаат и реалните можности за водење на бизнис. Бидејќи бизнисот е оптоварен не само од обврските кон социјалните придонеси, туку и од даночните стапки, и од инспекцијскиот надзор, и од инфраструктурата, и владењето на правото, и корупцијата, и сет на состојби кои го отежнуваат водењето на бизнис. Така да, јас се повторувам, можеби, меѓутоа заморени од предлози кои директно нема да влијаат на подобрување на бизнисот, односно овие мерки, дури можат и да го зголемат трошокот или па да стимулираат манипулации, бидејќи професорот добро кажа, окей, во оваа симулација имаме зголемување на придонесот кој ќе иде на товар на работодавачот, на работникот. Меѓутоа, Благица вели дека имаме шанса ли да се договориме или треба да се договараме за пола-пола, така кажам. Да се сноси трошокот. Да се сноси трошокот. Меѓутоа, како ќе се договориме, која половина ќе биде потешка? Добро, чувствителни се овие прашања, но при крајот сме, економистите сакам да ги прашам, дали имаме причина да стравуваме од можна нестабилност, која што на било каков начин среднорочно ќе ги доведе во прашање нашите пензии, ние дека сме генерација која што допрва ќе чека пензии, знаеме дека тие се загарантирани од државата, државата секогаш ќе има едно купче пари што ќе го резервира за тој државен пензиски систем, но без реформи, позначени промени, имаме ли причина за страв, професор? Вака, видите, секогаш погледнато во еднината постои извесен ризик за секој од нас. И поединечен, и семеен, и колективен, и така натаму. И ние мора бидеме свесни за постојањето на тие ризици. Пензии во секоја, додека постои држава организирана, ке има. Не можеме да зборуваме тука за висината. Ево како што е сега дефицит во буџетот и така натаму, се наоѓа начин, сега за сметка на да речеме инвестиции во инфраструктура, мислам на оние буџетски трансфери и така натаму, закинување од друго место, но за пензиите мора да има средства. Од тука, за да ја пресретнеме таа неизвестност, како порака до младите генерации, тоа треба да развиеме на таква култура, можеби треба да се учи уште во основните средните училишта. Не треба да се подпираме исклучиво на очекувањата за пензија во годините кога ќе бидеме неактивни. Секој од нас треба да штеди, да вложува, дали во недвижност, во сопствениот дом, куќа, стани и така натаму, нешто што има вредност, некоја заштеда, да ги користиме сите можности за оние кои што имаат вишок на средства во инструменти кои што полека се развиваат на нашиот пазар, дали е тоа животно осигурување, дали се доброволните пензиски фондови и така натаму. Велам да не се подпираме исклучиво на очекувањата за пензии, затоа што внимајте, постојат такви ризици за во позрело доба од заболувања,
понатаму нега и слично и потребни се кај нас сите чекаме пензија, дали е до менталитетот, дали е до културата, можеби од се помалку си има влијание, а можеби не маштијата. Да очекуваме од пензијата, она што е кај нас ја решено дека од пензијата ќе живеат и работоспособни лица, мислам тоа треба се надмине. Да, Петрески. Да, се согласувам дека со моменталната поставеност на пензискиот систем, пензиите на некој начин се гарантирани, меѓутоа по кој износ останува да видиме, дали ќе биде заменската стапка онолкава колкава што е сега или во иднина можеби реформите ќе посегнат токму по таа заменска стапка, па на некој начин ќе ги намалат пензиите. Така што не би стравувала дека нема да има пензии, меѓутоа колку ќе бидат големи. Зошто се пензиите, зошто таа главно товарот се сноси кон пензиите и нината се гледа кон пензиите, можеби затоа што платите се релативно ниски, па веројатно тоа е единствен начин на заштеда за воиднина. Бошков, крајна порака во дебатава. Крајна порака во дебатата е тотално различна од она што го дебатиравме вечерва. Нас не интересира како бизнис заедница железничка пруга до Охрид, железничка пруга до Бугарија, нови можности за водење на бизнис, висока инфраструктура. Го читате ли тоа во тие економски програми нови на новата влада? Го препознавате? Некаде се препознава, негде мораме да разговараме. Утре имаме еден состанок за развој на конкурентноста во Македонија. Ова мора да го кажеме, бидејќи пензија може да се обезбеди само со создавање на вредности. Во овој случај тоа се оние вредности кои создаваат капитал и нормално, повторно велам, реформа на пензискиот систем, на како што го каже и професорот и Благица. Да, може би непријатно од моја страна да ве прашам дали некој од вас членува во третиот доброволен пензиски столб? Не, јас сум единствено во првиот, заради возраста, и другите фактори. И така натаму во државниот. И очекувам од државниот фонд старосна пензија. Јас изгледам млад, јас сум во првиот. Во првиот. Благица, вас да ве прашам. Се уште во двата. Се уште во двата, да. Ви благодарам професоре Славевски, Благица Петрески, Миле Бошков, на сите тројца што одвоивте повеќе од час да гостувате во вечерашната дебата. Благодарам. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Го најавувам вечерниот дневник. Довидување од мене.